Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот навечер преку етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101,3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонуда со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Честит ден на мајката, почитувани сонародници, и честит 9 мај, денот на победата над фашизмот. Ете, Велик ден го одбележавме со своите најблиски, а дај Боже до вгодина пак со поголем број на членови и повесели и посрекни. Но затоа пак честитката што беше испратена од Сребри Елена Джанџуровски од село Градешница Мариово по повод празникот Велик ден, денес ќе емитуваме неговата поздравна песна, што ќе биде во вечерашната наша емисија, во која исто така ќе ви презентираме новини од Македонија, одбележување на празникот Ѓурѓовден од македонците со исламско потекло, инаку како што ги викаат горанци во Албанија, но исто и мој коментар на неделата закитен со убавата македонска песна. Слушајте не во наредните 60 минути. Да отпочнеме со ред. Најпрво со поздравната честитка. Познатиот real estate agent меѓу сите нас, Сребри Джанџуровски со сопругата Лена и фамилијата од село Градешница Мариово, кои на сите вам ви посакува се што е најубаво во животот за секој семејство, а пред се добро здравје на сите роднини, пријатели, соселани, муштери и на целиот македонски народ, но со уште една голема желба Македонија да ги победи сите неправди и да биде она што било. Воедно Сребре со своите деца и фамилијата на неговата сопруга и мајка Лена и го честита денот на мајката. Не ја кријам, да те видам, се ми омила, докаде си наша била. Да те видам, се ми омила, докаде си наша била. Македонијо, свести се, lice ќе им речам, мајка раѓа и линденци. А јас лице ќе им речам, мајка раѓа и линденци. Македонијо, свести се, Македонијо,
Да ги чуеме и новините вчерашни и денешни од Македонија. Премиерот Заев понеделник во Брисел околу пристапните преговори на земјава ќе разговара со председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен. Детали околу посетата ќе бидат соопштени утре, но оваа средба доаѓа по изјавата на еврокомесарот Вархеј дека е можно одвојување на Македонија и Албанија. Министерот Османи смета дека дебатата за одвојувањето на Македонија од Албанија на јунскиот самит е погрешна. Тој е оптимист и верува дека техничката влада на Бугарија може да даде зелено светло за старт на преговорите. Ова не е прашање дали Албанија ќе ги почне преговорите или не. Тоа е прашање на Албанија. Ние го поставуваме прашањето дали ние треба да ги почнеме преговорите. Сметајќи дека сме ги исполниле сите критериуми, дури и сме ги надминале, и во поглед на политичките, и во поглед на економските, и во поглед на транспонирањето на европското законодавство. И затоа во мојот говор реков дека овој зид за започнување на преговори не само што стана символ на нашите европски аспирации, стана тест на кредибилитетот на Европската унија. Дали дебатата за случувањата за 27 април, што се реотвори по последниот граѓански протест, ке финишира со нов судски процес? Деталите од Михајло Видемлиски. Да се повтори судскиот процес за настаните од 27 април доколку има нови докази, но и политиката да се дистанцира од правосудството, смета универзитетскиот професор по казнено право Стефан Буџаковски, откако во јавноста повторно се актуализираа случувањата. Околу правните дилеми за квалификацијата на кривичното дело, за кое беа обвинети најголем дел од инволвираните, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста по член 313 од КЗ, Буџаковски смета дека е несоодветна, бидејќи според него обвинетите немале намера да го загрозат уставниот поредок. За ова кривично дело, за настаните од 27 април, не се исполнети сите законски елементи од законското битие на ова кривично дело, предвидено во член 313 од кривичниот законник, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Од причини што тука најбитна е намерата на сторителот, бидејќи учесниците во овој настан немале намера да го загрозат уставниот поредок и безбедноста со било какво дејствие оние што се наброени во законското битие од ова кривично дело. Квалификацијата на кривичните дела и судските пресуди за собраницките инциденти беа една од темите за кои вчера разговараа и шефот на државата и лидерот на најголемата опозицијска партија. Пендаровски по средбата рече дека со Мицкоски неколку минути разговарале за тоа и дека ако има нови докази може повторно да се отвори процесот, но дека не заговара негово преотварање. Мицкоски пак во изјавата на председателот денеска рече дека гледа притисок. Тоа во суштина се нарекува дволичност. Едно лице да имате на средбата, едно да имате надвор пред камерите, но во ред битно е дека дури и ваков притиснат Пендаровски излезе надвор со став дека сепак доколку имаме нови докази треба овој случај како и многу други случаи во минатото да започне самиот почеток, па еве да ја почекаме конечно пресудата од второстепениот суд од апелација. Инаку и лидерот на ДУИ Али Ахмети вчера изјави дека го поддржува повторното судење за 27 април, повторувајќи и го ставот дека тогаш немало терористички акт, туку насилство или напад врз пратеници, политички лидери и новинари. За најголемиот предмет поврзан со упадот во собранието, судот изрече вкупни затворски казни над 200 години, пошто апелациониот суд ги намали. Ставовите на председателот Пендаровски за настаните од 27 април се кристално јасни на македонската јавност и тие воопшто не зависе од средбата со господинот Мицкоски, реагираат од кабинетот на председателот по денешната изјава на опозицијскиот лидер. Фактот што по вчерашната средба немаше заедничко соопштение ниту заедничка пресконференција, јасно покажува дека секој од соговорниците по средбата ги кажуваше само своите ставови и оценки за тие настани. Инаку, председателот Пендаровски никогаш во јавноста не коментира детали и барања од своите соговорници, особено оние кои се надвор од темите најавени за разговор, така што тоа нема да го направи ниту овој пат.
Одбраната на бизнисменот Торце Камчев тврди дека белешката на Агенцијата за национална безбедност е единствен доказ врз основа на кој кривичниот суд му определил притвор за случајот Плацевина Водно. Според адвокатот Тони Менкиновски, законите забрануваат овие сознанија на агенцијата да се користат во кривична постапка. Единствен и круцијален доказ е оваа белешка врз основа на која тој е ограничен во својата слободна надвижење. Согласно членот 43 ставот 2 од Законот за национална безбедност, АНБ строго е забрането ваквите белешки да се користат во судска постапка. Дали ова појавување на белешката во јавност, значи од страна на загрижен граѓанин, ја натера обвинителката да тврди дека ова не е доказ и дека како доказ не е ценет, не знаеме во иднина ќе требаат да ни презентираат и да ни кажат. Обвинителката Вилма Русковска денеска не сакаше да ги коментира тврдењата на одбраната. Таа вчера во изјава за Слободен печат тврдеше дека документот бил меѓу другите услови врз основа на кој нејзината колешка која го води предметот Лиле Стефанова барала определување на притвор. Притворот на Камчев му истекува во четврток, а обвинителката Русковска претходно најави дека на почетокот на следната недела до кривичниот суд ќе биде доставено обвинение за случајот Плацевина Водно. Во овој предмет покрај Камчев меѓу осомничените се и екс-премиерот Никола Груевски и поранешниот директор на УБК Сашо Мијалков. Сомнежите на обвинителството се дека со пари од членарина и партиски донации за ВМРО ДПМН биле купувани атрактивни плацови на Водно. Станува збор за земјиште од 11.000 квадратни метри и сума од 1,3 милиони евра. Pijam sa tebe radovi pusti, što drugi ljubi tvojte usni, što da mene drug te sema, a uteha mene sam mi nema. Pijam sa